почитувани гледачи, добро утро и добре дојдовте. Вие сте заедно с утринската програма на Телевизија 24. Тука е стартот на Македонија денес. Денеска сме 25 декември, така што на сите оние кои што го прославуваат овој ден, им посакувам едно убаво божикно утро и се надавам дека ние заедно со нашите содржини и позитивна енергија ќе допринесеме на вистина да биде така и на убав начин да започне за вас овој посебно убав и празничен ден. Имаме неколку гостувања во рамки на денешната емисија, различни разговори на различни теми, така што се надевам дека барем за секој од вас ќе има по нешто интересно. Некаде таму кон крајот на нашата емисија ќе можете и вие самите да се вклучите, да ги поставувате своите прашања или да ги дадете своите коментари. Мислам дека сепак најубав начин за старт на Македонија денес и овој пат ќе биде со музика, за позитивно нели да започнеме, така што уживајте во она што го одбравме како музички избор за старт на Македонија денес и бидете со нас за да го проследите и првиот разговор во рамки на емисијата. И пак нешто старо. Кажав се до збор одавше и не ми е дури ни дума кога се кажавме и це колку пости се каравме цела вечер до саба. Ке можеш ли без гнев да разбереш, ке сватиш ли ти си лето, ја сум зим и ноките од жал овенале за љубовта. Тука нема здрава клима, а решен бе, ја само за тебе да гина. Илјада и една миля пеш да минам, ке направе да имаш се што посакаш. Да ве чуја! Љубените и оди си, ти чува место во спомените, но некогаш трни ни времето и просто. И дојди на место на злосторот. Дајте ми повеќе светло, сакам да ја гледам публиката. Сакам да ги видам. Ти кажа все да збор подадоше и не ми е дури ни дома кога се кажавме и цел колку пости се каравме цела вечер до сава. Ти кажав се и дај откачи се и така сум сега веќе без дилем. Не моли ме и дај откачи се за љубовта. Решен бе, ја само за тебе да гина. Илјада и една милја преш да мина, ке направев да имаш се што посакаш. Дај, разбуди се, го нема сонот на влюбените. И оди си, ти чува место во спомените. Но некогаш трни низ времето и просто. Го нема сонот на љубените. И оди си, ти чува место во спомените. Но некогаш трни низ времето и просторот. И дојди на место на злосторот. Дај, разбуди се, го нема сонот на љубените. И оди си, ти чува место. Mm-hmm.
i veli daj, razbudi se, go nema son od navljubeni te i odi si, ti čuva mesto. Trgni niz vreme, to i prostoro i dojdi na mesto. Daj, razbudi se, ko nema son od navljuveni te i odi si, ti čuva mesto. Vospomeni te, no nekogaš, trgni niz vreme, to i prostoro i dojdi na mesto, na zlo storo. Сме назад во студиото на Македонија денес. Позитивно ете и со музика го започнуваме и ова утро. Како што кажав, се надевам искрено дека ќе бидеме убаво друштво за вас и дека ќе ви бидат интересни нашите содржини. Ќе започнеме со една, јас би рекла, на вистина убава тема. Драго ми е дека ќе отвориме истата, бидејќи и во Македонија функционира Турскиот културен центар, чија што задача не само тука кај нас, туку во многу земји, е да ја шири и да ја негува токму турската култура. На вистина,
вистина преку бројни активности и бројни настани, тие се трудат да го направат тоа на вистински начин, да ја доближат нивната култура до различните народи и нормално обратно, така да ќе ми биде драго да позборуваме за целиот нивен концепт на работа и истите активности кои што ги организираат во текот на целата година. За таа цел имам прекрасни гости ова утро во нашето студио, па тука некаде ќе им посакам добре дојде на доктор Шемсетин Шекер, директор на Турскиот културен центар Јунус Емре, како и Кјазим Зенула, кој што ова утро има улогата на преведувач. Добро утро и добре дојдовте во Македонија денес. Македонија денес програма. Добро утро. Добро ве најдов. Да, навистина ми е чест дека сте овде кај со нас во студиото. Ќе ми биде драго да позборуваме за вашиот концепт на работа. И токму затоа сакам да започнем што од самиот старт. Колку време веќе постои овој Турски културен центар и кои се неговите нели основни цели и задачи поради кои што постои. Bugün burada sizleri misafir etmekten büyük onur duyuyorum. Gerçekten çok mutluyuz. Dilerseniz hemen ilk sorumuzla başlayabiliriz. Yunus Emre Türk Kültür Merkezi ne zamandan beri Makedonya'da faaliyet göstermekte ve kültür merkezinin hedefleri hangileridir? Evet, hoş bulduk. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen sevgili seyircilere, konuklara güzel bir gün diliyorum. Size de bu programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Добро ве најдовме. Јас на почетокот би сакал да ги поздравам сите гледачи и да им посакам убав ден. Воедно и на вас да ви се заблагодарам што не поканивте како гости во вашата емисија. Енститутот Üsküp Yunus Emre Енститу 2010 yılında teşekkür etmiştir. Институтот Юнус Емре Скопје од 2010 година започна со своите активности. Bizim enstitümüz 2009 yılında Türkiye'yi, Türk dilini, Türk tarihini, Türk kültürünü ve sanatını, Türk Bilim ve Akademisini dünyaya tanıtmak, kültürler arası alışverişi sağlamak amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda kurulmuş bir enstitüdür. Додека институтот Јунус Емре е основан во 2009 година со одлука на големото национално собрание на Република Турција и по директиви на актуелниот председател на Република Турција господинот Реджеп Тајип Ердоган со цел на промовирање на турскиот јазик, култура, уметност, турските научни достигнувања и академскиот свет на Турција во светот. Amacımız az önce ifade ettiğim gibi Türk kültürünü, sanatını ve bilimini Makedonya'ya, Makedonya vatandaşlarına aktarmak, tanıtmak. Додека нашата основна цел во Македонија е пренесување на турските јазични, културни и научни вредности во Македонија. Bunun yanında Makedon kültürü ve sanatını da kendi ülkemizde tanıtmak gibi bir gayemiz var. Како и презентирање и промовирање на културните вредности на Македонија во нашата земја. Biz bu bütün faaliyetlerimize genel itibariyle kültürel diplomasi diyoruz. И ние овие наши активности ги вреднуваме во рамки на културната дипломатија. Сакам да објасниме ако може за нашите гледачи зошто Турскиот културен центар го носи токму ова име Јунус Емре, која е причината нели за тоа? Предпоставувам дека си има своја посебна символика зошто токму ова име го носи. Değerli izleyicilerimize mümkünse neden Türk Kültür Merkezi'nin tam da Yunus Emre ismini taşıdığını açıklayabilir miyiz? Muhtemelen bunun özel bir anlamı vardır diye tahmin ediyorum. Evet, Yunus Emre 14. asırda yaşamış büyük bir Türk şairi, büyük bir mutasavvıf. Kendisi insanı, gönlü, kalbi merkeze alan bir şair, bir yazar. Yaradılanı hoş görelim, yaradandan ötürü diyen bir şair. Јунус Емре, личноста Јунус Емре е еден многу познат турски поет кој живеел во 14-тиот век, кој исто така е познат по својата мистична или суфистичка димензија, кој во својата поезија, секогаш во центарот на својата поезија, го вметал човекот и човечкото срце, човечката душа, како најосновна вредност, и кој секогаш тргнувал од мислата да го сакаме створениот поради створителот. Кенеси куруджу би шаир, тюрк дилинин bugünkü ahengini, şeklini, anlam dünyasını, anlam zenginliğini kazanmasında önemli bir şair. Секако еден многу значаен поет за турскиот јазик, еден поет кој е основач на денесниот хармонизиран турски јазик или турскиот јазик својата смислива длабина ја достигнал со Јунус Емре. Bugünkü Türkçeyi kendisine borçluyuz. И ние денешниот турски јазик му го должиме на него.
Türk dünya görüşünü kendisine borçluyuz. И секако турската гледна точка за светот или перцепција за светот исто така му ја должиме на неко. Bizim Türk edebiyatı tarihi içerisindeki en önemli şairimiz. И тој е најзначајниот поет во турската литературна историја. Bu sebepten enstitümüz kendisinin ismiyle şereflenmiştir. И токму затоа нашиот институт се почести со неговото име. Да, навистина интересно, се надевам дека се убави овие информации за нашите клиенти, заради тоа што, нели, може би повеќе сме во тек со оно што се нарекуваат активности на Турскиот културен центар, но еве малку пояснување околу самото име. Сепак функционирате барем до сега во навистина голем број на земји, па како изгледа ете токму таа стратегија, во кои се земји, нели, Турскиот културен центар ќе се шири и ќе функционира, дали е, како да кажам, лесно прифатлив во страна на различни типови култури и различни типови земји, да сакаат и кај себе да имаат и да функционира еден ваков турски културен центар. Evet, öncelikle çok verimli bir bilgi olduğuna inanıyorum. Çünkü daha ziyade biz güncel olarak faaliyetlerinizle ilgileniyoruz. Dolayısıyla olayın hem tarihi boyutunu da izleyicilerimize aktarmış olduk. Bir diğer sorum şu, Yunus Emre Türk Kültür Merkezi dünyanın farklı ülkelerinde faaliyet göstermekte. Çok fazla Türk kültür merkezleriyle. Bu sayının nihai bir hedefi var mı? Ve bununla birlikte farklı kültürler ve farklı toplumlar tarafından kabul görme süreci nasıl gelişiyor? Farklı düşüncede ve zihniyette olan insanlar sizi nasıl kabul ediyor? Bunu biraz açıklayabilir misiniz? Biz hali hazırda enstitü olarak 53 ülkede Türk Kültür Merkezimiz var. Bunun yanında 60 ülkede de toplamda 132 bağlantı merkezimiz var enstitü olarak. Институтот Јунус Емре во 53 земји на светот функционира преку своите културни центри, а во вкупно 60 земји со 132 представништва ги реализираме нашите активности. Јани, дунјада чок фаркли динлере, диллере, културлере сајб инсанлара итаб едиорис. И секако дека при овие активности допираме до многу различни верувања, различни јазици и култури низ светот. Genel itibariyle bulunduğumuz ülkelerde benim takip ettiğim, gördüğüm kadarıyla Makedonya'ya gelirim sonrasında. Türkiye'ye, Türk kültürüne büyük bir ilgi var. И би сакал генерално да ви одговорам на ова прашање, потоа ќе се осврнам и на Македонија. Од се во она што го увидуваме ние до сега, може да кажеме дека има огромен интерес кон турската култура во сите земји каде што действуваме. Бунун себепларинан битаниси, бијук бир таријимиз вар. А мислам дека една од главните причини поради тоа е блескавата историја на Турција. Чок зенгин, гушти бир улке из 80 милионнок нифуса сајбис. И секако во денешницата сме една многу моќна, богата држава со вкупно над 80 милиони население. Özellikle son 10 yılda çok hızlı bir gelişim sürecine tabi olduk. И Република Турција во последниве 10 години реализира еден процес на интензивен тренд на раст. Kültürün malum siyasette çok bağlantısı var. Cumhurbaşkanımızın son 10 yılda göstermiş olduğu performans da Türkiye'ye, Türk kültürüne olan ilgiyi arttırdı. Секој дека културата е блиско поврзана и со политиката и последниве лидерството на почитуваниот председател на Република Турција во изминативе 10 години влијаеше исто така во промовирање на турската култура во разни краишта на светот. Македонијата да бунун тезаурлерни го ревилиорус. А исто така рефлекциите на целиот овој процес ги увидуваме и во Македонија. Алта асре јаклашан ортак бир таријимиз, ортак бир културимиз вар. А кога се однесува за Македонија, тука треба да се наведе дека исто така имаме една шествековна заедничка историја и сме споделиле заеднички цивилизацијски вредности. Bu ortak tarih, ortak kültür insanların bir şekilde Türkiye'ye meyletmesini, yönelmesinin önünü açıyor. Исе како дека ова заедничка историја и заедничка културни вредности допринесуваат за луѓето од Македонија да имаат интерес кон Турција и турската култура. Економски себеплери да вар во илгинин. Секако дека овој интерес има и својата економска димензија. İki ülke arasındaki ilişkiler karşılıklı geliştikçe ilginin daha da arttığını gözlemliyoruz. И секако со продолбочувањето на обостраните односи помеѓу двете земји, увидуваме дека овој интерес уште повеќе расте.
Bütün bunların yanında kültür ve sanatın ve bilimin insanlığın ortak bir cephesini oluşturduğunu biliyoruz. Но најзначајно од сите овие е дека културата, уметноста и науката представуваат заеднички вредности врз кои се интензивираат хуманите односи. Dolayısıyla bu kültür ve sanatın bilimin birleştirici bir cephesi var, yönü var. Така да културата, уметноста и науката има таква димензија или таква особина да ги соединуваат луѓето. Bu yön bizim işimizi sahada kolaylaştırıyor. И токму таа димензија ни ја олеснува нашата работа на терен. Да, јас верувам дека ќе ги слушнам овие зборови во смисла на тоа дека овдека на вистина имаме сличности и близкости. Меѓутоа, може ли еве малку по-конкретно, кои се нештата, да кажеме, кои што овдека во Македонија се дел од навиките, од културата, од секојдневието, а кои што најмногу ги чувствувате дека се близки до оние кои што се случуваат во Турција? Без разлика, нели, дали станува збор за било која област, секојдневно функционирање, музика може би, начин на кој што се однесуваме, изразуваме, облекуваме и така натаму, каде ги гледа можеби најголемите близкости. Ortak değerler ve ortak geleneğimize değineceğinizden emindim. Ancak bunu biraz daha somut olarak eğer açacaksak sizin gözlemlerinizden iki ülke arasındaki gözümüze en çok çarpan ortak değerler ve benzerlikler hangileridir? Bunlar herhangi bir alandan olabilir, günlük yaşantımızdan olabilir, müziğimizde olabilir, kıyafetlerimizde olabilir. Bunları biraz daha detaylı açar mısınız? Evet. Öncelikle Makedonya'da konuşulan farklı dillerde Türkçe'ye ait 30 bin, Türkçe'den gelmiş 30 bin kelimenin olduğu söyleniyor. Првен би можел да кажам дека јазиците кои се говорат во Република Македонија, во јазиците кои се говорат, се кажува, имаме информации, податоци дека има прилика 30.000 турски зборови кои се користат во различните јазици кои се зборуваат во Македонија. Македонџада 8.000 келима вар Турчиден гечмиш. Во македонскиот јазик има 8.000 зборови кои се турски зборови. Mimarinin tezahürlerini her yerde görebilirsiniz. Секако дека тука може да ја вклучиме и архитектурата. Hani kiliselerde dahi Türk kültürünün izlerini mimari açıdan müşahede etmek mümkün. Дури и во црквите во Република Македонија може да увидуваме детали кои се рефлекција на турската архитектура, например. Giyimimiz, kuşamız eskiden zaten bir ve beraberdi. Biraz sonra belki bahsederiz. Osmanlı dönemi kadın sergisi kıyafetlerinde bunu bizzat gördük. И во нашите носи имаме многу сличности, а потоа можеби ќе се осврнеме и на нашиот настан, на изложбата на женски градски носи во отоманскиот период, каде што увидуваме дека имаме премногу заеднички вредности. Тоа исто би можел да го спомнам. Мен катилдам дюн ве дженазелерде, özellikle Македон, буну gözlemledim. Adeta birbirini bütünleyen bir cephesi var. Yani çok benziyorlar. Исто така, например, јас ја имав приликата да учествувам и на свадби, и на погребни церемонии во Македонија, каде што увидов дека имаме премногу сличности. Узатабилириз, јани. И оваа листа би можела да ја проширим уште многу. Да, верувам дека имаме навистина голем број на сличности. Сето тоа е интересно, тогаш кога нели одблиску се среќаваме, комуницираме едни со други, па можеме да увидиме каде всушност ги правиме исто, а каде различно нештата. Јас претпоставувам дека сепак голема улога и голема задача е кога треба да ја промовирате собствената култура. Не би рекла дека тоа е лесно. Сепак, за да биде прифатена, треба тоа да се направи на вистински начин. Па како изгледа правењето на таа агенда и планови, кои ќе бидат начините да се промовира еве конкретно турската култура тука во Македонија? Bir kendi ülkenin kültürünü temsil etmek kanaatimce oldukça sorumluluk ve önem arz eden bir alan. Dolayısıyla kendi kültürünüzün karşı taraftan kabul görmesi yönünde adımlar atmak ve bu şekilde faaliyetlerinin ajandasını planlamasını yapmak gerekmektedir. Sizlerin buna yönelik, Makedonya'daki faaliyetlerinize yönelik bu konuyla ilgili yaklaşımınız nedir?
Evet. Yani biz illa kabul ettirmek gibi bir amacımız yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Genel itibariyle temel amacımız tanıtmaktır Türk kültürünü, Türk sanatını. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Я себе сакал да го подцртам следново. Наша основна цел и намера е да ја промовираме турската култура и турската уметност, а дали тоа ќе биде прифатливо или не, не зависи само од нас. Faaliyetlerimizi biz planlarken şunu dikkate alıyoruz. Son 100 yıl aramıza bir mesafe girdi. Bunun muhtelif sebepleri var. И при организирање и планирање на нашите активности секогаш ги имаме во предвид следново. Во изминатиот век имавме еден период кога имаше одредени расстојанија помеѓу двете општества која се случи поради разни причини. Aramıza giren bu mesafe bazı yanlış anlamaları, bazı olumsuz algıları da beraberinde getirdi gördüğüm kadarıyla. Ova rastojanje vo minatiot vek uviduvame deka vo denešnicava doprinela za da ima odredeni nedorazbiranja i odredeni različni misli. Yani bir kısım çevrelerde bunu net bir şekilde müşahede ediyoruz Makedonya'daki bir kısım çevrelerde. Bunun yanında ders kitaplarında çok somut bir şekilde bunun göstergeleri var. И тоа го увидуваме и во одредени кругови во Република Македонија, па дури и во некои наставни материјали кои се користат во образовниот систем. Мејданлара дикилен бази хејкелерде да олумсуз турк, мусулман имажини горебилиорус. И исто така во одредени скулптури и во одредени монументи низ градот гледаме дека понекогаш има некои целосни разбирања кон турската култура. Се би за темел амач гаја оларак. Bu yanlış anlamaları, olumsuz imgeleri ortadan kaldırmaya yönelik faaliyetler icra ediyoruz. Naša glavna cel pri planiranju na našite aktivnosti je da gi izvadime na videli na našite zajednički vrski i so toa da doprineseme vo eliminiranje na tije netočni razbiranja ili nedorazbiranja. Yeni bir zamanı idrak ediyoruz. Yeni şeyler söylemek lazım diyoruz. Bideki živeme vo nova era i treba da kažeme novi nešta. Faaliyetlerimizi genel itibariyle Makedon devlet kurumlarıyla ortak yapmaya çalışıyoruz. Нашите активности во главно се обидуваме да ги реализираме во соработка со државни или официјални институции во Република Македонија. Yani bir yandan kültürümüzü tanıtırken bir yandan ortak kültür ve değerler öne çıkartmaya çalışıyoruz. И од една страна се обидуваме да ја промовираме нашата култура, но од друга страна исто така обрнуваме особено внимание да ги презентираме нашите заеднички вредности и нашата заедничка култура. Kültür merkezimizde ve dışarıdaki faaliyetlerde Makedonya'daki bütün etnik unsurları kuşatacak çalışmalara imza atmaya çalışıyoruz. И во нашиот културен центар и во активностите вон културниот центар кој ги реализираме се обидуваме да бидат сеопфатливи кон сите етнички заедници кои живеат во Македонија. Македон, Арнавут, Бошнак, ата Срб, шаир, јазар, санатчилара јер вермеја чалишиорус. И при нашите активности секогаш се обидуваме да им дадеме простор на поетите со македонско, албанско, босанско, српско или друго потекло кои живеат во Македонија. Kültür turizmi adı altında Makedonya'nın hem öğrenciler hem de önde gelen sanatçıları, yazarlarını Türkiye'ye götürüp ağırlıyoruz. Исто така во рамки на културниот туризам ги угостуваме студентите од Република Македонија и познатите поети, писатели и уметници од Македонија во Република Турција. İki ülke arasındaki kültürel etkileşimi daha da arttırdığımızı düşünüyoruz bu bağlamda. И веруваме дека со овие активности ја продолбочуваме културната интеракција помеѓу двете земји. Yani bizim merkezimizde verdiğimiz derslerde de bunu görebiliyoruz. Merkezimizde bir sınıfta aynı zamanda aynı anda Boşnak, Arnavut, Türk, Makedon, Sırp, Ula, Romen öğrenci ders görebiliyor. И при нашите курсеви за турски јазик во нашиот центар исто така го увидуваме тоа, бидејќи имаме курсисти со македонско, албанско, српско, влашко, босанско или друго потекло, кои сите заедно го изучуваат турскиот јазик. Тек би се нутабиле, биз Македонијадеки бу зенгинни, бу пиара да јашама културни го ревелиорис. И дури во само една наша училница ја увидуваме ова богатство на македонското општество и таа заедничка и мултикултурна структура на Македонија. Ние Турктарин чок ескиден бери аашна олдуу бир дурум затем бу. А тоа секако е една состојба или еден момент кој ние турците го негуваме дури од минатото.
Да, вие споменавте она размена на култури, фактот дека нели не само турската култура се представува овде кај нас, туку тоа се случува и во обратна насока, тогаш кога наши уметници или представници од светот на културата и уметноста можат да се представат во Турција. Ние погледнавме и дел од некои инсерти ваши видеа, каде што може да се видат токму младите луѓе кои што ги споменавте на различни дестинации во светот. Сакам да позборуваме малку повеќе околу таа размена на млади луѓе. Поставуваме многу важно како младите го перцепираат сето ова. Дали сакаат да бидат дел од таков тип на активности, дали сакаат да патуваат, да ги посетат различните земји и преценили да бидат дел од Турција каде што ќе можат на лице место и одблиску да се запознаваат со вашата култура. Аз önce kültürler arası etkileşime değindiniz ve sizin buradaki Türk kültürünü tanıtma faaliyetlerinizle birlikte bizim buradaki değerlerin kendilerini Türkiye'de tanıtma imkanına da değindiniz. Biz özellikle Yunus Emre Enstitüsü'nün tanıtım videolarını da izledik ve orada ülkemizden gençlerin Türkiye'nin farklı bölgelerini ziyaret ettiklerini gördük. Bu konuya biraz değinmek istiyorum. Makedonya'daki gençlerin, öğrencilerin bu konuyla ilgili yaklaşımı nedir? Türkiye'yi ziyaret etmeyi seviyorlar mı? Orada yerinde gidip bu kültürel etkileşimi sağlama konusunda neler hissediyorlar? Biraz bu konuya değinebilir misiniz? Yani bizim Türkçe yaz okulumuz vasıtasıyla genel itibariyle o öğrenciler gitti. O izlediğiniz sanatın videosundaki. Biz Makedonya'daki 4 üniversiteye akademik ve bilimsel destek veriyoruz. İşbirliği içerisindeyiz 4 üniversitede. İşte İşçip Devlet Üniversitesi, Kiril Metodi'de, Uluslararası Balkan Üniversitesi ve Kalkandren Üniversitesi. Buradaki Türkoloji öğrencileri, yani Türkçe, şarkiyat ve Türkçe edebiyat okuyan öğrenciler, Türk kültürünü, Türk tarihini, Türk sanatını, Türk insanını hemen yani gidip yerinde gördüler bu vesileyle. И во врска со ова би можел да го кажам следново, во тие промотивни видеа се гледа како студенти од Македонија преку летните школи за турски јазик ги посетиле разните краишта на Турција. Во оваа насока треба да се спомене дека ние имаме научна и академска соработка со 4 универзитети во Македонија. Тоа се Свети Кирил и Методи, Универзитетот Гоце Делчев во Штип, Тетовскиот универзитет и Меѓународниот Балкански универзитет, каде што имаме директна наша научна и академска поддршка за нивните катедри за турски јазик и литература или катедрите за ориенталистика. И студентите од тие катедри имаат приликата преку овие летни школи да ја посетат Турција и, како што спомнавте, одблизу да се запознаваат со турската култура, турската уметност и со турскиот човек, со турскиот менталитет. Bunun yanında biz her yıl enstitü merkezimizde 1000-1500 kişiye Türkçe öğretiyoruz. Bu Türkçe öğrencilerimiz arasından belirli bir kısmını Türkiye'ye götürüyoruz. Исто така во нашиот културен центар годишно 1000 до 1500 курсисти од Македонија ги посетуваат курсевите по турски јазик, им го учиме турскиот јазик на нив и најуспешните од нив исто така организираме за нив посети во Република Турција. Evet. Yani onların dinlediğim, gördüğüm kadarıyla öğrencilerimizin öncelikli olarak vurguladıkları ayrı gayri insanlar olmadığımız. И од нашите средби разговори со тие студенти кои ја посетија досега Турција, увидовме дека го кажуваат следново, ние таму на лице место видовме дека всушност не сме воопшто различни. Турски инсанин чок сиджак ве самимо олду икинчиси. И дека турскиот народ е многу топол и многу искрен во пристап. Бази хаберлерин, бази хаберчиларин актардиги ги актарди олумсуз Турција имажинан чок таа фаркло олду, чок гувенникли би улке олду. И дека Република Турција и покрај одредени напори за креирање на одредена перцепција во врска со нејзе, всушност дека е многу поразлична од она што во делот медиумите се прикажува, дека е многу безбедна и дека е многу позитивна држава. Јане, буно, ане, özellikle uzatabiliriz bu tip olumlu izlenimlerini. И би можеле исто така да прошириме листата на овие позитивни впечатоци. Шуни özellikle belirtmek isterim. Biz 15 Temmuz 2016'da bir darbe atlattık Türkiye olarak. Hain bir darbe girişimine maruz kaldık. Но во врска со ова би сакал да го истакнам следново. Република Турција на 15 јули 2016 година проживе еден кокавички обид за државен преврат.
Yani bu darbeciler devletimize el koymaya çalıştı. I kada što tije zlonamerni pučisti se obidoa vsušnost da je okupirat Republika Turcija? Türk milleti buna çok ciddi, çok sert bir karşılık, organize bir şekilde karşılık verdi. 80 milyon tek yürek, bir yürek oldu. I turskiot narod, sito 80 milioni, na jedinstven način, moćno im se sprotistavija na vakvite nameri. Türkiye Büyük Millet Meclisimiz bombalandı, Cumhurbaşkanımıza suikast düzenlendi, 250 insanımız öldürüldü, binlerce insanımız yaralı sakat bırakıldı. Имавме много несакани случувања, беше бомбардиран храмот на волјата на турскиот народ, големото турско национално собрание, имаше обид за атентат врз председателот на Република Турција, имавме многу ранети наши граѓани, многу граѓани кои си го изгубија животот во одбрана на татковината. Он геѓе бен де Истанбул да идем, сюреджин там и чересин да идем. И јас таа вечер бев во Истанбул, во центарот на тие случувања. Терористарен инсанларен узерна нас атиш ачтене, биннерже инсан нас јараладен, өлдурдуни гордим. И лично видов како овие терористи пука и убива цивилно население. Yani o süreçten sonra bizim yurt dışındaki kültür, sanat ve bilim faaliyetlerimizin ciddi oranda сетија уроѓија дишнијодо. Ова го кажав поради следново, по тие несакани случувања имаше мисли дека нашите активности во областа на културата, уметноста и науката во странство ке имаат одреден регрес. Тоби. Биз даха азимни, даха карарли би шекилде јола девам етик. Но ние уште по-одлучно си продолжиме со нашето патување. Önceki yıllardan çok daha fazla kültür sanat etkinliklerine imza attık. İyi realizirafme en son olarak kako institutot Yunus Emre realizirafme mnogo mnogo po uspešni kulturni i umetnički aktivnosti od toj period od denešnicava. Buradan giden öğrencilerimiz özellikle bunu da gördüler. Yani hem bu darbe sürecinin nelere mal olduğunu Türkiye'de. Сонасна нас топарландамизе. Студентиве од Република Македонија кои ја посетија Република Турција ги увидоа на лице место случувањава по тој обид за преврат и како Република Турција и народот на Турција покажа позитивни рефлексии и многу брзо се опорави веднаш потоа. Олумсуз дурумлар карсина нас бир ве берабер олдумузу, левлет ве милетимизе сајб чиктамузу гјордилар. И увидоа исто така како нашиот народ единствен и сплотен беше во заштита на своите национални интереси. Топарлиќа голурсам, гиден оренџилар, веја гиден мисафирлар, генерал итивале, кенилар иш гиттим, билмиорам Туркија, ама... Не знам дали вие сте ја посетиле Турција. Да дениолар. Евет. Сум ја посетила. Да, ако треба да резимираме, би можел да кажем дека и покрај сите позитивни и негативни случувања, сите наши студенти кои од Македонија ја посетија Турција, се вратија со многу позитивни мисли и чувства во врска со Република Турција. Да, моравме во секој случај да ги споменеме и оние немили случувања, затоа што сепак не може да се избришат, навистина беа дел од секојдневието во Турција. Меѓутоа, еве кога сте веќе тука, сакам само накратко ваше лично мислење, кои се најпозитивните страни кои што ги има барем во моментов модерна Турција, нешто кои што еве секој кој би ја посетил земјата, според вас треба да ги види, треба да ги искуси, треба да ги проба, се со цел на вистински начин да ја доживее токму таа позитивна страна која велите дека сепак постои, како рековме, без разлика на негативните нешта кои што беа дел и за случај, не треба да остават таков тип на трага каде луѓето би имале страф или не би имале воља воопшто да ја посетат оваа земја. Кимим аџе хадиселере да дејнмек герекјордо, хакто се нас, чунку онлари малесев силемејс, анчак буна рамен пек чок олумлу шејлерде горуштук, конуштук. Туркија и зјарет етмек истејенлерин бу олумлу јонлерден ен чок хангилерини гермелери, гезмелери веа татмалари герекир. Зира инсанларда пек таби ки бит tüm bu olumsuz yaşananlara rağmen Türkiye ile ilgili menfi bir intiba oluşmamalı. Pek çok olumlu değeri var. Bunlar arasında siz hangilerini biraz daha öne çıkarırdınız? Türkiye'yi ziyaret edenler nereyi gezmeli, nereyi görmeli veya neleri tatmalıdır? Tabii ki İstanbul bizim medeniyetimizin başkentidir İstanbul'u. Öncelikle İstanbul'u, İstanbul'daki tarihi, kültürel mirasımızı. Bunun yanında Bursa,
Makedonya'dan Türkiye'ye gidenlerin yoğun olarak yaşadığı İzmir, Balıkesir, Konya, yani eski Selçuklu şehirleri Konya, Bitlis, Kayseri, Sivas. Секако дека на почетокот би сакал да го спомнам Истанбул како главен град на нашата цивилизација, еден град со многу богати културни и уметностни уметнички вредности, со историска димензија. Особено би им препорачал да го посетат Истанбул. Би можел да го наведам и градот Бурса, еден град кој исто така не поврзува нас многу, бидејќи има многу жители кои живеат, многу наши државјани во Бурса, кои се со потекло од Македонија. Исто така Измир, еден прекрасен град, каде што имаме исто така многу наши граѓани кои се по потекло од Македонија. Освен тоа, би можел да го спомнам градот Конја, како еден стар град на селчукската димензија, Балакесир, Кајсери, Сивас, Битлис, сиви овие градови, кои ги имаат вредностите на тој период. Bunun yanında Mersin, Antalya, Muğla, Efes, Selçuk gibi şehirlerde de bizim nasıl muhafazakar bir millet olduğumuzu müşahede edebilirler. Çünkü biz hakikaten muhafazakar, bir şeyleri muhafaza eden, geçmişi muhafaza eden, geçmiş kültürü muhafaza eden bir milletiz. İsto taka tuka možda da gespomneme Mersin, Antalya, Efes, Selçuk. Каде што посетителите многу јасно ќе видат како турското општество всушност ги конзервирало и ги зачувувало своите вредности од минатото до денешницата. İşte Roma'dan, Yunan'dan kalma insanlığın ortak mirası olan unsurları nasıl muhafaza ettiğimizi orada görebilirler. Tamo isto така ќе може да видат како всушност ние сме ги штитиле нашето заедничко историско наследство кое датира дури од римскиот период или од антички грчкиот период кое е заедничко наследство на целото човештво. Да, сега морам да прашам и во обратна насока. Навистина ме интересира што е она кое што како впечатоци го носите од Македонија и тогаш кога во Турција ќе ве прашаат што е она најубаво поврзано со нашата земја, што е тоа што ќе им го кажете или ќе им го пренесете. Bu sefer aynı soruyu ülkemizle ilgili sormak istiyorum. Size Türkiye'de Makedonya ile ilgili Makedonya'nın en güzel şeyi nedir diye, Makedonya'nın en güzel değerleri nedir diye bir soru sorulursa ne cevap verirdiniz, neleri aktarırdınız? Tabii ben Üsküp aşığıyım. Öncelikle Üsküp söylerim. Yasin. Бидејќи сум влюбен во Скопје, секако дека на прво место кога го спомнам Скопје. Yani Македонијадаки бутин зенгинни, хем дини, хем етник, хем културел зенгинни, хатта чатишмаи Ускупте горебилирсени. И бидејќи јас верувам дека сите акумулирани вредности, било да се од аспект на вера, јазик, етнички вредности или цивилизацијски вредности, па дури и конфликти помеѓу тие вредности може бидејќи се собрани во Скопје според мене. Evet, yani ben kültür merkezimizin bulunduğu yerden hareketle söyleyeyim. Nehrin iki tarafında farklı unsurlar var. Ама хепси би арада, бирбирине сајгли би шекилди јашиолар. Јас би можел да тргнам од локацијата на нашиот турски културен центар, која се наага на Плоштадот, многу близко сме до реката Вардар, и гледаме две различни култури или начин на живење помеѓу едната и другата страна на реката Вардар, меѓутоа исто така, тие во обострана почет и хармонија си живеат во градот. И кинси... Bir zamanlar bu topraklarda Osmanlı Barışı diye bir şey vardı. Bugünkü Makedonya'da da bunu aynen görebiliyoruz. Makedonya Cumhuriyeti, Makedonya Cumhuriyeti bunu sağlamış 2001'den sonra. Da. Второто нешто кое ќе го спомнам секако дека ќе биде реалноста на Пакс Отомана или на Отоманскиот мир кој владеел во одредени векови во овие краишта и продолжувањето на истото во Македонија. Увидуваме дека во Република Македонија различностите и во денешницата живеат во обострано почитување и хармонија. Тоа исто така е многу значајно. Ден гелен бутин мисафирлеримизе, özellikle bu hoşgörü iklimini anlatıyorum, aktarıyorum. Bunun yanında Ohri, Manastır, Kalkandelen, Gostivar, köyler, işte Makedonski Selo, yani hı hı. Daha
Чок сајабилриз ја. Исто така на сите наши гости, јас им кажувам дека ова општество со ова обострана почет и хармонија е пример за многу други општества. Секогаш им го наведувам тој факт. Освен тоа, секогаш дека го спомнам Охрид, Битола, Тетово, југоисточниот дел на Македонија, Македонско село и многу други вредности. Yüzbinlerce turist geliyor Makedonya'ya. Benim gözlemim yani konuştuklarımdan hepsiyle konuşamıyoruz doğal olarak tabii ama gördüğüm şu, Türkiye'den gelen insanlar bazen kendilerini arıyorlar burada Makedonya'da. Kendilerini ararken Makedon kültürünü de bulmuş oluyorlar, görmüş oluyorlar. Имаме стотици илјади туристи кои го посетуваат градот и земјата, понекогаш си имаме прилика да разговараме со некои од нив и сваќаме дека оние овде понекогаш се по потрага на самите себе или на нивниот идентитет и гледаме дека се наоѓаат себе си во македонската култура и во уметноста и во животот на Македонија. Yani bu Türkiye'de geniş bir alaka var. Son yıllarda özellikle artan. İnşallah Makedonya'nın Türkiye'deki kültür merkezi faaliyete geçtiği zaman ortak çalışmalar yapacağız. Во Турција во последниве години има многу сериозен интерес кон Република Македонија. Се надеваме дека со активизирањето, со отварањето на Македонскиот културен центар во Турција ќе реализираме заеднички вредности и тоа ќе допринесе за уште поголемо зголемување на интересот. Хем Турција, хем Македонија олан бу алакаи да да зенгинештриджес. И ќе го збогатиме обостраниот интерес и кон Турција и кон Република Македонија заеднички. Да, не се сумнавам дека ќе биде така и со оглед на бројните, јас би рекла, настани кои што се случуваат во текот на цела година и залагања преку активностите да биде така. Така беше во текот на изминатава година, би рекла, навистина голем број преце на уметници, луѓе кои што се значени за турската култура и уметност, биле гости овде кај нас во Скопје и во Македонија, благодарение на Турскиот културен центар. Но, генерално, кога ќе погледнете на назад, може ли да издвоиме барем дел од тие настани случувања кои што според вас биле позначени, биле на убав начин организирани и во голема мера допринеле за убава промоција на турската култура? Шубхесис ке ојле олачактир карчилыклы еткилешим сајесинде ке буну да бу јил герчеклешен фаалиетлерде мушаде етмектејз. Чок онемли сајда сизлерин гајретлеринизле фаалиетлер герчеклешти. Бунлар арасында Туркијаден, Туркија Джумуријети ичин ве Турк халкы ичин чок онемли олан санатчилар, исимлер улкемизи сајенизде зиярет етти. Bu yıl gerçekleştirdiğiniz faaliyetlere baktığınızda aralarından birkaçını daha öne çıkarabilir misiniz? Bu anlamda hem olumlu katkı sağlayan hem tertiplenmesi bakımından önem arz eden birkaç faaliyete değinebilir misiniz? Evet. Cumhurbaşkanlığımızın Zümrüdü Anka müzikali gösterimi bence yani ilk sıraya konulabilir. Çünkü sadece bizi değil, bize ait motifler, unsurlar değil, Makedonya'ya ait, Balkanlara ait motifler, unsurlar da bu müzikalde çok zengin bir şekilde yer aldı. Да, би можел на прво место да го спомнам мюзиклот Птицата Симург, кој беше организиран под покровителство на председателство на Република Турција, бидејќи во тој мюзикл не беа презентирани само наши музички или културни мотиви и вредности, туку беа офатени и голем број на македонски и на балкански музички културни мотиви и елементи. Икинци Семи Капланолу, Семи Капланолунун Будај фирми gösteriminin burada yapılması bir festival bağlamında. Çünkü Semih Kaplanoğlu filmlerinde şöyle bir yani özellikle son filminde öne çıkan husus şu. Modernizm karşısında bunalan insanın kendi ruhunu, kendini arayışını, hakikati arayışını ifade eden bir film. Додека како втора активност би можел да ја спомнам посетата на режисерот Семих Капланоглу во рамки на еден филмски фестивал и прикажувањето на неговиот последен филм Пченица. Бидејќи Семих Капланоглу е многу значаен како личност, се осврнува на темата на модернизмот и на залагањата на модерниот човек за да се отчисти или да се тргне од таа модерна заблуда и да се запознава, да си го запознава своето его, својата суштина и своите хумани вредности.
Kaplanoğlu bütün dünyanın tanıdığı, bildiği, takip ettiği bir yönetmen. Isto taka Semi Kaplanoglu je mnogo poznat režiser sleden od site svetske kinematografije. O derecede ünlü bir yönetmeni buraya getirmemiz zaten çok geniş bir ilgiyi de beraberinde getirdi. I sekako posetata na takov režiser vo Makedonija беше проследена и со огромен интерес од медиумите и јавноста во Македонија. Ќе дозволите, бидејќи навистина толку ни дозволува нам времето, јас знам дека се бројни настаните кои што се случуваат. Да, и затоа сакам да кажам дека секогаш ќе бидаме расположени истите да ги споделуваме и во иднина со нашите гледачи, па затоа од срце ви благодарам што ово утро бевте со нас и ги споделивте сите овие убави информации поврзани со вашето функционирање. Како што кажав, се надевам во иднина се гледаме повторно во Македонија денес. Süremiz biraz kısıtlı. Bu yüzden sizlerden özür dileyerek burada konuşmamıza son vermemiz gerekiyor. Ancak bütün bu güzel faaliyetleriniz için gelecekte sizleri tekrar misafir etmeyi arzuluyoruz. Bugün bizlerle olduğunuz için ve bu güzel, önemli bilgileri bizlerle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum misafir ettikleri için. Благодарим и ние. Bu fırsat verdikleri için. За можноста која ние понудивте. Evet, biz iki ülke arasındaki kültürel ilişkileri zenginleştirmek için buradayız. Nije sme ovde mi deniyordu? Nije sme ovde za da gi prodlabočime kulturnite vrednosti pomegu dvete zemlje. Da, ви благодарам много. Тешекур едерис. Ете, на овој начин го започнавме денешното издание на Македонија денес и се надевам дека убаво го заокружуваме нашиот прв разговор, кој што беше посветен на начинот на кој што се негуваат културните вредности, а и се градат културни мостови помеѓу различните земји и сето она што е нивен белек. Во студиото мои гости беа доктор Шемсетин Шекер, директор на Турскиот културен центар во Скопје, а во улога на преведувач овутро Кјазим Зейнула. Јас ви благодарам што го проследивте нашиот прв разговор, заокружуваме со музика, следува и најновите вести од Македонија и светот, а потоа продолжуваме со Македонија денес.